Добар ден. Добар ден, колеги. Денес имаме седница на Комисијата за статут и прописи. Согласно она кое што го имаме добиено, согласно член 43 од статутот на општина Битола, службен гласник на општина Битола, број 10-05-17-08, 8-19-14, 20-19-25-21, свикувам седница на Комисијата за статут и прописи на Советот на општина Битола на 24.11.2025 година во 10 часот со предлог следниот дневен ред. Точка број 1. Решение за давање согласност на одлуките за измена и дополнување на статутот на КЈП Нискоградба Битола. Точка број 2. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈПСИС Жабени Битола. Точка 3. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на јавното предпријатие Комуналец Битола. Точка 4. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на јавното комунално предпријатие Водовод Битола. Точка 5. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на МЈП Пелалинк Битола. Точка 6. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈП за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг Битола. Точка 7. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈП Пазари Битола. И точка 8. Решение за давање согласност на одлуката за измени и дополнување на статутот на ЈПП ЈЛП Битола. Дневниот ред го ставам на гласање. Кој е за, ве молам да крене рака. Со 3 гласови за, дневниот ред е донесен. Одиме со првата точка. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на КЈП Нискоградба Битола. Го молам представникот да се произнесе. Добар ден на сите. Значи, станува збор за измена на статутот каде се менува бројот на членови согласно закон. Законот е дециден за населени места поголеми од 50.000 жители, бројот е 7 членови во управен и 3 во надзорен. Значи, ова е само едно формално техничко усогласување согласно закон. Благодарам. Дали има некој прашање? Повелете. Прашање, сегашниот статус на бројот на членови колкав е? Согласно мандатот што го добија пред 4 години, сега е 9 со 5. Значи 9 членови на управен, 5 на надзорен одбор. Сега предлагате 7, така? Значи ние правиме усогласување согласно закон. Значи не предлагаме зашто сакаме, да. него правиме усогласување согласно закон. Благодарам. Дали има уште некој друг прашање? Ако нема, преминувам на втората точка. Или да ги гласаме сега една по една, или да одам со сите? На крајот, во ред. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на јавното предпријатие СИС Жабени Битола. Го молам представникот да се произнесе. Точка број 3. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на јавното предпријатие Комуналец Битола. Го молам представникот да се произнесе. Здраво на сите, како што каже колегата од Нискоградба, значи правиме усогласување на статутот согласно с новите измени од законот за јавни. Може, согласно со измените од законот за јавни предпријатија, каде се намалуваат членовите, бројот на членови на управен на надзорен, со новите измени ќе бидат 7 во управен и 3 во надзорен одбор. Благодарам. Дали има некој прашање? Продолжуваме со точка 4. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈКП Водовод Битола. Го молам представникот да се произнесе. Добар ден на сите. Согласно
законските прописи измените во Законот за јавни предпријатија од 2025 година, ЈКП Водовод направи измена на статутот. Измената се состои во член 13 и 13А во делот на управните одбори, исто како што спомна и другите предпријатија. Член 18 став 3, каде до сега беше дека еден член на надзорниот одбор треба да има најмногу 5 години работно искуство од областа на предпријатието. Сега тој дел се укинува, значи вели само 5 години работно искуство. И членот 20 во делот за именување на директор на ЈКП Водовод. Таа е измената. Благодарам. Дали има некој прашање? Преминувам на точка 5. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на МЈП Пелалинк Битола. Го молам представникот да се произнесе. Добар ден на сите. Најнапред сакам да ви го честитам изборот и добивањето на новите мандати, да ви посакам успешна и продуктивна работа на сите. Воедно ви известувам дека измените на статусот се направени согласно на законските барања. Материјалот со предложените измени ви е доставен по електронска пошта, па доколку има некои прашања, ви стојам на располагање. Ви благодарам. Дали има некој прашање? Ако нема, преминувам на следна точка. Точка број 6. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈП за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг Битола. Го молам представникот да се произнесе. Добар ден, почитувани советници, почитуван председателе на комисија. Согласно и претходно искажаното, ќе повторам дека јавното предпријатие за урбанистичко планирање донесе одлука за изменување и дополнување на статутот. Ова одлука се состои од 4 членови и накратко да кажам на кои се однесуваат. Првиот член се однесува на менување на членовите на управниот одбор. Вториот член се изменува на бројот на членови на надзорен одбор. Третиот член на одлуката се однесува на квалификациите што треба да ги содржат членовите на надзорен одбор. И четвртиот член се однесува на квалификациите кои треба да ги поседува директорот на јавното предпријатие. Сите овие, да повторам, се согласно измените на Законот за јавни предпријатија. За ова одлука е донесен и статут кој ви е испратен, пречистен текст на статутот на 17 ноември 2025 година. И да напоменам дека претходно во јавното предпријатие беа назначени по 5 членови и на управен и на надзорен одбор. Благодарам. Ви благодарам. Дали има некој прашање дополнително? Точка 7. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на јавното предпријатие Пазари Битола. Го молам представникот да се произнесе. Добар ден на сите. Значи, се врши измени и дополнување на статутот на ЈП Пазари Битола во согласност со член 10 од Законот за изменување и дополнување на Законот за јавни предпријатија. Тука напоменеме, значи во ЈП Пазари ке членови на управен одбор треба бидат 7 со членови на надзорен одбор 3. Ви благодарам. Дали има некој прашање дополнително? Точка 8. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈПП ЈЛП Битола. Го молам представникот да се произнесе. Добар ден на сите, да и се придружам на мојата колешка од Пелалинк, да ви честитам изборот за советници на сите и да ви посакам успешна и плодна работа. Согласно иницијативата од градоначалникот, која беше дадена на еден координативен состанок одржан на 10.11.2025 година, а се однесуваше на осогласувањето согласно законските одредби на бројот на членови на управните и надзорните одбори, која што пак е во невисокиот правен акт на предпријатието во статутот содржано. На 17.11 членовите на управниот и надзорниот одбор одржаја седница и ги предложија
соодветно законските измени последни во 2025 година донесени, ги предложија измени во статутот со предлог управниот одбор да се состои од 7 члена, надзорниот од 3 члена и доколку овие одредби бидат прифатени позитивно од страна на комисијата и од страна на Советот на Општина Битола, ќе ви го понудиме на разгледување и пречистениот текст на статутот не на ова наредната, туку на понаредната седница. Ви благодарам. Доколку имате некои прашање, слободно. Ви благодарам. Дали има некој прашање? Ви благодарам. Според она кое што можевме да го видиме, станува збор за измени на статутот врз основа на Законот за јавни предпријатија, кој што ги опфаќа буквално сите јавни предпријатија и сите представници ги прават корекциите врз основа на тој закон. Може да ги ставиме точките на дневниот ред на гласање. Ставам првата точка на дневен ред. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на КЈП Нискоградба Битола. Кој е за? Молам да крене рака. С 4 гласа за. Точката е усвоена. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈП СИС Жабени Битола. С оглед на тоа што представникот не беше тука, меѓутоа станува збор за истата работа. Дали се согласуваме да ставиме точката на дневен ред за гласање? Ви благодарам. Кој е за? Молам да крене рака. Едногласно со 4 гласа за од присутните. Точка 3. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈП Комуналец Битола. Ве молам кој е за да крене рака. Со 4 гласа за, точката е усвоена. Точка 4. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈКП Водовод Битола. Ве молам кој е за да крене рака. Со 4 гласа за, одлуката е донесена. Решение за давање согласност на одлуката за измени и дополнување на статутот на МЈП Пела Линк Битола. Точката е ставам на гласање. Кој е за? Ве молам да крене рака. Со 4 гласа за, точката е донесена. Точка 6. Решение за давање согласност на одлуката за измени и дополнување на статутот на јавното предпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг Битола. Ве молам, кој е за? Со 4 гласа за, точката е усвоена. Точка број 7. Решение за давање согласност на одлуката за измена и дополнување на статутот на ЈП Пазари Битола. Кој е за? Ве молам да крене рака. Со 4 гласа за, точката е усвоена. Точка број 8. Решение за давање согласност на одлуката за измени и дополнување на статутот на ЈПП ЈЛП Битола. Ве молам, кој е за? Со 4 гласа за, точката е усвоена. Со тоа констатирам дека дневниот ред на денешната седница е исцрпен и ја затвараме седницата. Ви благодарам на сите за присуството.